Час и половина уметност, емоции, но и многу пораки испратени до публиката и до општеството. Уметничките перформанси на лицата со попреченост го свртеа вниманието за јавноста синоќа. На 3 декември, кога во светот се одбележува денот на лицата со инвалидитет. Светскиот ден на лицата со хендикеп, кој што ние секоја година го одбележуваме малку свечено, да кажам, не него да го скренеме вниманието на јавноста за да се помогне што повеќе се може и да се слушне гласот на лицата со посебни потреби. И оваа година, како и сите предходни години, ние го одбележавме овој ден на 1 декември. Ние интерно го одбележавме во кругот на заводот, во нашата институција, сите вработени и сите корисници со едно мал коктел и со еден посвечен ручек и така едно дружење направивме интерно. Затоа што посебно го одбележуваме денес во театрот Антон Панов со представата која што нашите корисници многу успешно ја изведуваат неколку пати на меѓународниот фестивал на лица на игри без маски, каде што освоија гран при награда. И по тој повод нашиот спонзор Бранко Венинов организираше да представата ја прикажуваме и денес овде, баш по повод одбележувањето на 3 декември на лицата со посебни потреби. Перформансот «Будење на човечноста» ја има токму таа цел, да го разбуди човекот во луѓето, да се посвети поголемо внимание, но и повисока свест за постоењето и потребите на лицата со инвалидитет. Значи, во представата учествуваат покрај нашите 11 корисника, учествуваат и балетска група од Скопје. И пораката на самата представа е да ја пробудиме човечноста во сите нас. Односно, да можеме што повеќе да се интегрираме сите во едно општество, каде сите ќе бидеме еднакви, рамноправни и на овие луѓе да им покажеме дека се дел од сите нас. Во програмата со своји точки настапија Центарот за балетска уметност «Реверанс» од Струмица, Анжела Пенчева со своја група од Нов Бугарски универзитет од Софија, Република Бугарија. Велислав Велчев од Нов Бугарски универзитет од Софија, Република Бугарија и групата Надеж, корисници на јавната установа Завод за заштита и рехабилитација Бања Банско, како и Ева Стојчевска, ученичка од трето одделение во училиштето Маршал Тито од Банско, како и балетското студио Еурека од Скопје.